Почитувани гледачи и играчи, добре дојдовте во уште едно возбудливо издание на Лото, играта која што ја спојува среќата и надежта. Но Лото не е само игра, тоа е момент на возбуда, очекување и верба дека можеби токму вие да бидете следниот Лото милионер. Нашата седумка вечерва изнесува над 790.000 евра. Многу нешта може да се направат со оваа сума, размислувајте во таа насока. Во секој случај ви посакувам среќа на сите вас кои што вечерва сте се вклучиле во игра, сте ги уплатиле своите седум среќни броеви. Пред официјално и да ги извлечеме среќните лото броеви, да ги поздравам членовите на комисијата кои што се со мене во нашето студио. Билјана, добро вечер за вас. Еве, како претседател, можеш да се обратиш до сите оние кои што не следат и во името на комисијата, се разбира, да соопштиш дали можеме да започнеме. Благодарам, Маријана. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста и оваа вечер може да го започнеме вечерашното 75-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Така да се надеваме на вредни лото добивки. Не заборавајте дека покрај тоа што нашата седумка се зголемува од коло во коло, и Џокер премијата исто така расте. Ајде, започнуваме веднаш после краткиот џингл. Останете со нас. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното 75-то коло е 3.995.790 денари. Има одиграно 133.193 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1.997.895 денари и фондот за седумка над 48.600.000 денари, односно над 790.000 евра. Излекувањето може да започне, топчињата може да паднат во секој момент. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 24. Првиот лото број е бројот 24. Запишете го овој број. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 30. Го извлековме бројот 30. 24 и 30 сега за сега. Продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен лото број. Следниот број е бројот 17. Заокружете го бројот 17. 24, 30 и 17. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Потсетувам уште еднаш на нашата седумка над 790.000 евра. Следниот број е бројот 16. Да видиме што ќе ни донесе овој број. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 59 четворки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Четворката носи 300 денари, но тука ни е и црвеното топче, кое носи двојна радост. Ќе видиме до крајот на извлекувањето дали ќе биде извлечено црвеното топче. А вие запишете го следниот број, тоа е бројот 15. Го извлековме бројот 15, овој број ни донесе две петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број, а тоа е бројот 7. Го извлековме бројот 7. Многу петки, многу четворки, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Се надеваме на шестка. А последниот извлечен број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Овој број ни донесе, како што можете да видите, пет шестки, многу петки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 24, 30, 17, 16, 15, 7 и бројот 6. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 7, 15, 16, 17, 24 и бројот 30. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, Со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 83.460 денари. Со пет погодоци имаме 133 добивки со вредност од 2092 денари и со четири погодоци имаме 2023 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 49 милиони денари. Честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Драги мои, завршуваме неделата со фантастични вести од најсреќниот сајт на Државна лотарија, тоа е megawin.mk. Минатата недела имавме навистина многу добивки, а меѓу нив и нови милионери. Не заборавајте дека нашиот Juicy Cash Jackpot се зголемува од секунда во секунда. Во овој момент изнесува над 16 милиони 380 илјади денари. Доколку сакате да го освоите овој джекпот, знаете што треба да направите, да кликнете на megawin.mk. А сега во продолжение ве носиме во Струга, каде што пред среќното продажно место Марси, на еден верен играч на игрите на среќа ќе доделиме подароци од Државна лотарија. Инаку Марси е навистина среќно место, има донесено многу добивки, како од Инстант лотаријата, така и од играта Лото 7. Паметам, во 2019 година имавме една шеска вредна над 387 илјади денари, а среќното лото ливче беше уплатено токму во Марси. Среќните броеви беа следните: 4, 6, 17, 23, 31 и 37. Можете да си ги уплатите овие броеви во некое следно лото ливче, можеби и вам ќе ви донесат некоја вредна добивка. А сега одиме во Струга. Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е среќа во движење. Среќа во движење, ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилиќ. Внимавајте! Денес среќата движи низ Струга. Ајде да видиме со кого ќе се дружиме. Денес брзајќи ми се заглави штиклата во плочник, па го испуштив автобусот. Си реков, мора да е Марфи. А потоа ми се јави другарка ми од Струга. Добила прстен, а и дијамант. Си реков, мора да е Марси. Во Струга, второто име на среќа е Марси. Тоа е место на Државна лотарија кое што години наназад играчите ги изненадува со чести добивки. А сега одиме по потрага на нашиот денешен соговорник. Добар ден, ние сме Државна лотарија, денес ја шетаме среќата, а таа ве најде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на три прашања? Не е проблем, повелете. Дали сте учесник во игрите на среќа на Државна лотарија? Да, од секогаш сум бил и лото, инстант лозовите и така натаму, и сите игри. Одлично. Која е вашата омилена игра на среќа? Моментално најомилена ми е инстант лозот Титаниум. А сега да се упатиме кон среќното место. Ајде. Ова е среќното место во Струга, Марси. А сега главното прашање за вас. Колку вкупно возила нуди инстант лозот Титаниум? Титаниум нуди 14 возила вкупно. Да. Седум беа Ford Focus Titanium и уште седум Ford Kuga. Така? Браво, одлично, точен одговор. Засега добивате подарок од нас како благодарност за вашето учество. Еве го подарокот, Среќа Плюс. И тука имаме лозови. Повелете. Фала ви многу. Повелете. Благодарам. Точно. Се надевам дека ќе ни останете верен играч. Како и секогаш останувам. Фала многу. Ова е Марси, на улица Маршал Тито во близина на Струшката автобуска станица. Познато е како среќно место за чести и бројни добивки од Инстант лотаријата. Па повелете на забава. Можеби ќе си заминете со автомобил. Можеби токму овој автомобил, паркиран тука, чека да го изгребете и да ве удри среќата како гром од ведро небо. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што ние сме можеби некаде зад аголот, а среќата е насекаде. Драги мои, ние продолжуваме со играта Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Пред да започне ова наше извлекување, да се информираме за уплатата и фондот на добивки и, се разбира, нашата вечерашна Џокер премија. Вкупната уплата е 564.570 денари. Фондот на добивки е 282.285 денари и вечерва премијата на Џокерот е над 2.690.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои шест Џокер броеви ќе го одбележат ова наше вечерашно лото издание. Уште еднаш, со среќа, Џокер играчи. Ете така, веќе ги имаме среќните броеви, а тоа се следните. За почеток, запишете го бројот 8. Потоа запишете го бројот 6. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 7. Претпоследниот број е бројот 6 и последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата. 8, 6, 5, 7, 6, 7. 8, 6, 5, 7, 6, 7. Можеме да го проследиме и неофицијалниот извештај. Извештајот вели што? Дека со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 108.999 денари. Со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 6.093 денари. Со три погодоци имаме 30 добивки со вредност од 1219 денари. Со два погодока имаме 352 добивки со вредност од 104 денари и со еден погодок имаме 3317 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2.700.000 денари. Честитам на сите оние кои што си освоија вечерва добивка. Навистина, донесовме среќа, донесовме една петка во рамки на играта Џокер и многу добивки со шест погодоци, кога е во прашање нашето Лото 7 извлекување. А сега пред самиот крај да ве потсетиме и на нашиот квиз Седмо небо, кој што утре вечер можете да го проследите во рамки на шоуто Седмо небо на Државна лотарија во 22 часот и 30 минути, се разбира, на Канал 5 телевизија. Натпреварувачи се Светлана од Крива Паланка, Дејан од Велес, Илчо од Скопје, па ќе имате прилика утре вечер да видите кој од нив ќе ја освои она главна награда. Ајде да го проследиме форшпанот. Дали сте подготвени за квиз во кој среќата и знаењето се спојуваат? Седмо небо, оваа недела. Светлана од Крива Паланка, Дејан од Велес и Илчо од Скопје. Секој одговор ги носи поблиску до седмото небо, каде што живее среќата. Та-та-та-тан. Та-та-та-тан. Та-та-та-тан, тан, тан. Сега е 10 милиони. Возбудливо финале со најдобрите што не смеете да го пропуштите. Во недела, 22:30, Канал 5 телевизија. Бидете со нас. Така е, бидете со нас, а ние се гледаме повторно и во среда, во 20 часот, се разбира, на Канал 5. Довидување од мене, од целиот тим на Државна лотарија. Останете на Канал 5.